Локалната самоуправа ја објави анализата на задоволство на корисниците на услуги на општина Велес. 5-та година поред, согласно со системот за управување со квалитет ISO 9001-2008, локалната власт ја спроведува оваа анализа. Градоначалникот Џадие вели дека од неа може да се забележи подобрување на услугите во дадени области. Ако оценката за оваа област во 2012 година беше 2,8, во моментов добивме оценка за 2013 3,3, што е значителен напредок во однос на тоа. Потоа, ова потврдува дека општината постојано го подобрува квалитетот на услугите према граѓаните, особено во планот на изградба, во планот на одржувањето на комуналната инфраструктура, во планот на проектирањето. Подобрување имаме и во планот на образованието, каде што во 2012 година имавме оценка 3,1, сега за 2013 имаме оценка 3,3. Според Џадиев, особено значајно за локалната самоуправа е подобрувањето на оценката на планот на локалниот економски развој, кој од 2,8 во 2012 се зголеми на 3,1 во 2013 година. Градоначалникот е особено задоволен од високата оцена за услужливоста на службениците. Сме успеале да ги подобриме оценките кај испитаниците од женскиот пол, што во изминатите години секогаш биле послаби во однос на испитаниците од машкиот пол. Високата оценка генерално за услужливоста на страна на службениците кон нашите сограѓани е исклучително висока и она изнесува 4,5, што се потврдува само дека општина Велес може да се мери и со сите поголеми европски градови, што во поглед на услужливоста на администрацијата према граѓанство. На анализата и предходеше подготовка на прашалници и нивна дистрибуција до граѓаните. Оваа процедура се спроведуваше до крајот на месец декември минатата година, а потоа на нивната анализа работеше тим на општинската администрација, составено најмалку 3 члена, подпомогнати од група на волонтери. Со оглед на ориентацијата на развојните политики на градоначалникот и советот на општината, одлучивме оваа година фокусот на самите прашања да биде на оние клучни сегменти кои што се многу од голем интерес за општина Велес, а тоа се локалниот економски развој и комуналната инфраструктура и се разбира сите оние услуги кои што се однесуваат на услугите од областа на образование, култура, соработка со невладини организации и социјална заштита. Според Стевкова, која на оваа анализа работи веќе неколку години, интересно е тоа што годинава анкетните прашалници ги потполнија и корисници на услуги од руралните средини со помош на историјните канцеларии на општината. Во анкетата беа вклучени вкупно 218 корисници на услуги од различни националности. Презентирање на новите мерки за вработување и поттикнување на младите лица да отпочнат свој собствен бизнис се причините поради кои Агенцијата за вработување одржа инфоден за младите невработени велешани. На инфоденот покрај новите мерки за вработување беше представена новата апликација за мобилен телефон во која се наоѓаат сите огласи за вработување, волонтирање и за обуки. Представникот од Министерството за труд и социјална политика Горан Велески вели дека е задоволен од заинтересираноста на граѓаните за мерките за самовработување. Интересот е добар. Јас сакам да напоменам само дека и одржливоста на фирмите кои што аплицирале младите е многу голема. После неколку години останува над 60-70% од компаниите што се формирале, се уште активно работат на македонскиот пазар. Тие се тековни мерки што ги имплементира агенцијата, има најразлични мерки преку програма за самовработување која што имплементираме во соработка со UNDP, различни видови на обуки, субвенционирани вработувања и така натака. Тие се дел од оперативниот план за активни мерки кој што се имплементира од 2007 година. Овој инфоден го спроведе Агенцијата за вработување во соработка со Министерството за труд и социјална политика и Центарот за вработување Велес. Вете раководителката на Центарот за вработување Велес, Валентина Костјанова, вели дека пред велешење ќе биде презентиран и оперативниот план за 2014 година. Да ги доближиме до нив, пошто овој пат имаме и две нови мерки кај што баш се вклучени младите лица. Тоа се млади лица до 29 години кои што завршиле во универзитетската 2012-13 година, дипломци, значи, да се вклучат како прва шанса, значи да се доближат многу побрзо од образование до вработување.
И исто мерката полагање Д категорија, значи тоа се опфаќаат исто лицата, не мора само млади, меѓутоа ги опфаќа и нив. 2 години што веќе имаат С категорија и сега можат да аплицираат за Д категорија. Од Министерството за труд и социјална политика известуваат дека невработените лица аплицираат подеднакво за сите програми за вработување. Заинтересираноста е подеднаква за програмите за самовработување, субвенционирање на вработувањето и преку обука до одржливо самовработување. Општината ќе го решава проблемот со пристапноста до институциите кога се во прашање лицата со инвалидност. Активностите следуваат согласно акцискиот план кој Советот на општината го прифати минатата година, а по предлог на градоначалникот Чадиев. Токму зградата на локалната самоуправа е една од најнепристапните, а истата има потреба и од лифт, за да можат лицата со инвалидност да стигнат до канцелариите. Точно е дека до општината немаат, освен во граѓанскиот сервис центар. Ние во моментов не само за општината нарачавме проект за сите објекти што се под локална самоуправа. Начин на кој ќе се изведи да биде достапност до лицата кои што имаат лицата со посебни потреби, што имаат потреба да стигнат до некој одреден објект или во училиште и така натаму. Проектантите очекувам да го дадат идејното решение и ние потоа ќе пристапиме кон реализација на тој проект и ќе го реализираме тој проект. Градоначалникот вели дека локалната самоуправа ја продолжува и соработката со невладините организации. Постојано се вршат контакти со цел да им се излезе во пресрет на лицата со хендикеп и да се подобрат нивните услови. Оваа година предвидена е реализација на проект во соработка со Сдруженијето на лица со оштетен слух. Во сегментот на соработката со Сдруженијата со инвалидските организации оваа година, согласно акцијскиот план што го имаме преку општина Велес, ќе се обрнеме кон Сдруженијето на Сојузот на лица со оштетен слух. Значи секоја година во одредено здружение ќе даваме одредена донација, односно она што ќе им биде потребно, кој што беше минатата година со Брајовиот печат за Сдруженијето на слепи лица. Оваа година ќе одиме со лицата со оштетен слух према нивните потреби, ќе ускладиме што им е најнеопходно во моментот да им се помогне. Имплементацијата на акцијскиот план за поголема пристапност до објектите предвидено е да се реализира со средства од ресорните министерства и од општинскиот буџет. За елиминирање на сите архитектонски бариери за непречен пристап на лицата со хендикеп ќе се градат рампи, платформи и подвижни лифтови во сите јавни институции кои се под капата на општината. Кривична пријава за фалсификување или уништување на деловни книги, даночно затојување и кражба, заработи 46 годишниот Дж.Ј. од село Горно Врановци, општина Чашка. Тој со намера да се стекне со противправна имотна корист со фалсификувани деловни исправи, испратници заверени со печат и серијски броеви, како оригиналните испратници кои му биле дадени од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, нелегално сечел дрва од шума, собственост на Република Македонија, во аторот на селото Горно Врановци и со фалсификуваните испратници ги транспортирал и продавал, прикажувајќи ги како легално пресечени дрва. Според оштетата која пријавиле од шумското стопанство Бабуна, Дж.Ј. извршил бесправна сеча на 700 метри кубни огревно дрво, со што ја оштетил Република Македонија, односно Министерството, за цели 4.900.000 денари. Истовремено не прикажал персонален данок во висина од 10% од вкупната продажна цена на метар кубен, согласно со ценовникот, кој изнесува вкупно 299.915 денари. Витамини, лекови против главоболка, лекови за стомачни тегоби, антипиретици. Ова се само дел од 108 лека кои се најдоа на листата на Министерството за здравство, а ќе можат да се пронајдат и во супермаркети и бензински станици. Истите и досега се продаваа без рецепт. Иако листата ја сочинуваат лекови кои најчесто се земаат на своја рака, дел од лекарите сметаат дека за секој лек потребна е консултација со медицинско лице. Неретко велат интервенираат поради неправилно земање и дозирање. Маркетите и бензинските веќе можат да поднесуваат барања до Министерството за здравство за слободна продажба на лекови без рецепт. Станува збор за лекови со најмала јачина и најмало пакување. Предвидено е оваа листа на лекови во слободна продажба периодично да се обновува. Целта е лековите да бидат подостапни до граѓаните, особено до оние кои живеат во рурални средини, во добар дел од кои и нема аптеки. Според најавите, сите продажни места, каде ќе се најдат овие лекови, ќе бидат под постојан надзор на инспектори од Бирото за лекови.
Индексот на цените во земјоделството во јануари оваа година, во однос на истиот месец од претходната година, според податоците на Државниот завод за статистика, кај инпутот е намален за 4,9%, а кај аутпутот е зголемен за 9,9%. Во јануари година, во споредба со истиот месец минатата година, индексот на цените на тековно потрошените средства во земјоделството изнесува 94,8%, а индексот на цените на средствата наменети за инвестиции во земјоделството изнесува 99,7%. Според статистичките податоци во делот аутпут во јануари година во споредба со јануари минатата година, индексот на цените на растителното производство изнесува 113,1, а индексот на цените на добиточното производство изнесува 101,4.